Почитувани, добродојдовте во уште едно ново издание на емисијата 15 минути со. И за денешното издание гостин ни еден доста интересен дечко кој што верувам дека за тие 15 минути ќе успееме да го доловиме најважното што треба да го зборуваме во овие 15 минути со. Најпрво да го представиме колекционер Маријан Христов. Да. Добро ни дојде во емисијата. Добро најдов. Добар ден на сите гледачи на телевизија ВИС. Јас сум Маријан од Смоларе. Така, значи Маријан веќе повеќе од 15, може би 20 години веќе собира стари работи. Како што се грамофонски плочи, банкноти, значки, уште што ли, уште не, што ќе го зборуваме токму во нашата емисија. Започнато кажи ми, од каде ова желба за собирање стари работи? Па со другари, кога... Да кажем, игравме фудбал долу на игралишто во Смоларе и таму нешто како ги фрла старите работи луѓето од селото и од таму ќе најдеш книга, ќе најдеш грамофонска плоча, ќе најдеш некоја играчка и ќе си ја донесеш дома, па ти станува интересно. И се така ден со ден само трупаш и од тогаш почне идејата, значи пред 20 години негде. Така, дали некоја твојата фамилија има пројавена оваква иста желба или се има занимавано со истото? Не. Од мојата фамилија не. И немам ништо и наследено да кажеш некој стар предмет од дедо ми, од баба ми, од татко ми. Така, касети само, некој радио и еден кантар паланца од дедо ми ше има останато. Друго, не најдов во нашата куќа стар предмет. Така. Можам да кажам по тоа што го видов јас, што го забележав, значи ние видовме и исто така и нашите гледачи ќе имаат можност да видат тоа дека разговараме. Значи имаш цела колекција од стари работи од 19-тиот и од 20-тиот век. Паметеш ли што беше првото она што ете го тргна, го зачува и си каже ете од тука почнувам? И па се занимавам со тоа. Па мислам дека беше касета или грамофонска плоча. Баш не се сеќавам. Дали ги чуваш уште? Па мислам дека да. Ми стои касетата уште. Така, ги забележиме со камерата, ако да. Подоцна нешто, да, така да. Ги најдеш. Со што најмногу сакаш да ја збогатваш твојата колекција од стари работи? Ете на гледачите точно кажем, затоа што нели, за тие 15 минути не знам дали ќе можеме седат да снимиме, затоа што ова можам слободно да кажам дека е мини музеј. Па, што најмногу сакаш да собираш и што точно се наоѓа во твојот музеј? Па сакам се да собирам, моментално ми е најдраго што пиша Made in Jugoslavia на него. Секов предмет би го купил или би го најдел и би го земал за дома, за музејот. Што видовме, значи грамофонски плочи, имаме значки, пари, ете имаме доста позади нас стари алкохоли. Да, има и алкохоли. Автомобили. Да. Така. Има ли многу во нашата држава што се занимаваат со колекционерство, со истото? Дали ти имаш контакт со лица кои што го работат истото? Дали си променувате некои, заменувате некои работи или си поклонувате? Па има доста, да ги наречеме колеги. Кои сум со сите во добри односи, си разменуваме, си препродаваме. Ги има доста, значи има на банкноти колекционери, на предмети, на значки, на ордени, на колички, на поштенски марки. Има, струмите, значи. Дали има некој друг што се занимава со истот во нашиот град? Па има, само си собират за своја душа. Да. Луѓето, некои банкноти собират, монети, бајонети, војнички, милитарија да кажеме. Има. А во нашата држава каде може да се најдат такви стари работи? И каде ти најчесто одиш? Па јас од Скопје ги набавувам моментално и одам и од другите градови, некои луѓе веќе ме препознават по Фейсбук и ми звонат, значи имаме нешто оди да видиш, да провериш и така купувам. Низ цела држава возам и од секаде можам да домакнам некој предмет. Так. Дали може би знаеш кој е најстариот предмет или пари, монети, ете, од сето тоа што го собираш, е најстар?
Па јас монети собирам после 1900-та година. Значи имам Кралевина Југославија, Кралевина Србија, монети и банкноти, разгледници исто доста стари, 915-та, 20-та. Дали од овие сите работи кои што ги чуваш и собираш, исто така и ги продаваш? Спомна дека продаваш нешто. Да, дали има купувачи кои најчесто сакаат вакви стари, но ете, би кажала, аз и вредни работи? Па да, има доста заинтересирани, купуваат. Значи, да не кажам секој ден, ама през ден-два доаѓат овде кај мене луѓе и си купуваат по некој предмет од тука. Продавам... Што најчесто купуваат? Па секој што се заинтересира, некој си сака колички. Тоа ќе има доста интересни да. Работи и кој што ќе го заинтересира, така? Да, некој ќе си купи книга, некој плочи ќе си земе, некој колички си зима, некој вазни, пепелари, упалячи, значи сатои стари. Интересно, навистина, да. Да. Така, дали имаш посета и од надворот нашиот град, затоа што рече дека ете по социјалните мрежи веќе почнуваш да нели да те препознаваат. Да, да. Дали доаѓаат ете од Скопје, велиш дека исто така одиш да набавуваш стари работи од главниот град. Да. Дали имаш посета, доаѓаат ли луѓе? Па доаѓаат, да, и од другите градови. Дали ми е интересно? Да, да, интересно, доаѓаат луѓе. Повеќе по водопадот идат и кои ќе поминат кај водопадот успат и кај мене поминат, ќе си земат нешто или ќе ми донесат нешто и така се дружиме по едно кафе, по една ракија и така. А што мислат твоите сограѓани од лично од твоето родно место? Како те препознаваат? Како го гледат ова тоа што го работиш? Ги интересира ли ете баш луѓето од твоето село? Па да кажам, нема многу заинтересирани за таа работа, за стари предмети од моето село. Има така двајца, тројца што и они собират по некои работи. Мислам, бакарни предмети, банкноти, некои значки, книги и така. Така, кога сме кај книгите, имаш над 5000 книги од домашни и од странски автори. Да. Зошто баш те завлече и тоа, значи, да собираш и книги? Па... Исто така става збор за стари книги, така? И стари, нови, некои си ги читам. Сега неам ве многу слободно време, оти со градежништво се занимавам. Кога сум слободен, прочитувам и по некоја книга. Епа, супер. Да. Што ти е тема најомилено од сите овие работи што ти ги собираш 100 години? Па најомилено ми е значката од ВМРО што ја најдов во селото на патот. Тоа ми е посебно драго и тоа не би го продал никој пат. Имам добри понуди, да кажеме, за значки што не вреде толку да ти нудат, ама не ја продавам таа значка. Значи. Так. А дали луѓето кои што знаат дека собираш вакви работи, ти поклонуваат некои стари работи? Ете, знаат, Маријан собира стари работи од 19-тиот, од 20-тиот век, па дури и по-стари работи. Дали ти поклонуваат? Па да, има некои поклонуваат. Не му треба, ке ми каже, дојди земја или ке ми ја донесе. Поклонуваат, да.
Така. Освен со колекционерство, рече спомна дека и со градежништво се занимаваш. Кој е некој твоја друга хоби, може би, што се занимаваш по слободното време? Па сега нема. Сега футбол игравме у спортските сали, ама се распаѓат веќе. А и младите избегаа во странство, па нема со кој да играме футбол. Така. Како што ете, се вика и нашата емисија 15 минути. Со што би направил Маријан за 15 минути? За, еве, така, еден релативно краток период. Па за 15 минути... Дали би пронашал, може би, некој стар предмет некаде? Па да, нормално би пронашал, да. За 15 минути можем от тука до Струмица да стигнам. Епа, добро. Не сме многу далеко од Смолана до Струмица. 30 така. Километри. Како ти го поминуваш своето слободно време? Освен со собирање на стари работи, значи? Па претежно вторник сум за Скопје и петок чат пат. От 7 до 5 работам, пример, некаде со градежното и слободното време си го минам тука. Гледаш, сортираш разгледници, банкноти, значки и нешто. Пак се, со колекционерството се занимавам во слободното време. Така. И за крај, јас би те прашала, кои се твоите идни планови? Па идни планови за колекционерската страна ќе си собирам, уште ќе си колекционирам и планирам да направам некој музеј. Не многу голем, ама така, среден музеј, мини музеј. Со сите твои стари работи, да. И уште со многу други. Да, и со многу други. Се надам дека ќе се исполни желбата, а ние ќе бидеме тука да дојдеме и да снимиме, да го забележиме сето тоа. Добро дојдени. Марин, јас ти благодарам што успеа да одвоиш твоето време и ни беше гостин во 15 минути со. Мило ми е и на мене.